Од утринава започна вакцинирањето против сезонски грип во Штипно и во останатите општини од истокот, Кочани, Виница, Берово и Делчево. Вакцината е бесплатна за граѓаните со хронични заболувања, бремените жени и децата. Истата се врши на пети кат во Центарот за јавно здравие во Штип, од каде утринава со писмено соопштение ги замолија граѓаните да го почитуваат терминот и да носат заштитни маски. Исто така, граѓаните за вакцинирање треба да се пријават откако ќе добијат SMS порака. Од понеделник започнува и вакцинирањето со комерцијални вакцини. Од понеделник 15. ноември ќе започне вакцинацијата со комерцијални вакцини за сезонски грип. Цената на една вакцина е 800 денари. Вакцинирањето ќе биде исто на пети кат во Центарот за јавно здравје Штип. Се замолуваат граѓаните да носат заштитна маска, напишаа Центарот за јавно здравје Штип. Интерес за вакцинација против сезонски грип е забележана и во Кочани и во Делчево. За првиот ден во Кочани се пријавиле над 200 граѓани на 65 години. И овде од понеделник започнува вакцинирањето со комерцијални вакцини, кои се доволни, истакнаа надлежните од Кочани. Во меѓувреме тече и процесот на вакцинација против COVID-19 на сите пунктови во општините од истокот.